Добре дојдовте на почетокот на уште една нова медицинска едукација. И денеска несебично ќе му посетиме внимание на вашето почитувано здравје. Стартуваме уште една нова Телма амбуланта. Како што знаете, секојдневно ви информираме на различни теми од областта на медицината со врвни и еминентни лица од докторската фела. Темата на која денеска ќе зборуваме е поврзана со видот и со проблемите кои би можеле да се јават со него. Малку поконкретно ќе зборуваме за катарактата или пак меѓународот познато како ПРД. Истото може да биде вродено или пак стекнато во текот на животот. Инаку катарактата се нарекува и заматување на природната леќа на човекот. Леќата е поставена зад зеницата и незината функција е поврзана со фокусирањето на различни далечини и добивањето на јасна или пак кристално бистра слика. Заматувањето на леќата води до расејување на светлината, замаглување на видот и постепено намалување на истиот. Но постои ли одреден начин за превенција на катаракта? Што или па кои се првичните симптоми кои би не асоциирале дека може би се соочуваме со одредено заматување на леќата или пак еден почетен стадиум на веќе стекната катаракта? Кој е најдобриот начин за третирање, диагностицирање или пак кој е најдобриот начин за нејзино отстранување и повторно да го доведеме нашиот или пак вашиот собствениот вид во една кристално бистра слика. Нова тема со човекот кој несебично долги години се залага и голем дел од своето време го посетува токму на оваа медицинска област. На моје огромно задоволство заедно со мене е доктор Златко Арнаудовски, очен хирург или пак офталмохирург и стручен директор во Систина офталмологија. Доктор, добро дојдовте. Добри најдов, го се благодарам на добрите зборови. Поздрав до гледачите на нашата емисија Телма амбуланта. Добро беше, како за вовет. Перфектно за вовет. Дури ме збуни се, не знам ја што да кажам више. Што или па како вие ја дефинирате од ваша стручна гледна точка, не знам, катарактата, споменав, вродена или стекната, меѓутоа што е ПРД? ПРД е еден убав народен збор кој што пишува катарактата, ние на латински ја викаме катаракта, тоа е заматување на нашата природна леќа. Всушност се смета за една болест на стареењето или дегенеративно заболување кое што кај секој од нас со годините, посебно после 60-те, 65-та, 70-та година, доаѓа до заматување на нашата природна леќа, се менува нејзиниот биохемиски состав и почнуваат оние симптоми кои што ти многу убаво ги опиша. Значи, дисперзија, растурање на светлината, појава на една нејасна слика, која што почнува да станува се позамаглена и позамаглена и со годините или со одреден временски период, таа леќа веќе станува непровидна и доаѓа до едно комплетно губење да видот, да речеме. Во светски размери се смета дека представува причина број 1 за намалување, односно за слепило, меѓутоа ние го викаме реверзибилно слепило. Тоа значи дека со операцијата, која е единствен начин на лекување, видот се враќа и проблемот е решен. Познати се сите тие биохемиски механизми како настанува тоа заматување, меѓутоа конкретната причина всушност е стареењето. Значи, со годините ткивата трпат одредени промени, како и целиот организам, со тоа што во окото, во леќата, кој што се наоѓа внатре во окото, тоа се манифестира со нејзино заматување. Веќе кога ќе започне процесот на создавање или почетна фаза на катаракта, тој се продолжува понатаму, едноставно не може да стагнира. Или? Точно така, не може да стагнира, не постои за жал начин ние тоа да го спречиме. Имаше порано многу препарати кои што се покажа дека се во главном комерцијални препарати, затоа што се сметаше дека со капки или со одредени лекови може тој процес на стареење на леќата или на заматување на леќата да се спречи или да се успори. За жал, денеска дефинитивно не постојат за жал такви препарати, а од друга страна па денеска е дефинитивно јасно дека единствениот начин на лекување на катарактата е операцијата. А добро, постои ли одреден начин за спречување или пак превенција, не знам? Не постои начин за превенција. Нормално, еден нормален начин на живење, ние што го викаме еден хигиено-диететски начин на живење, без ексцесиво ништо. Значи, што се несува до катарактата? Пожелно е да се носат
научи ги за сонце, уште од мали деца да се научат и од 3, 4, 5 годишна возраст децата да носат ноќек за сонце со заштита УВА и УВБ. Тоа значи дека штетните сончеви зраци, да, штетните сончеви зраци знаат како да предизвикаат. Да, точно, знаат да предизвикаат порано старење на леќата. Всушност сонцето денес знае да предизвика и други несакани промени на кожата и така натаму. Тоа значи дека треба внимателно квалитетни очила за сонце да треба, се одберат, точно. А не оние кои што се не знам. Точно, треба да, да. Треба се купуваат. Може да се најдат по различни пазари. Да. Треба да се купуваат ноќери кои што не значи дека треба да бидат брендирани и скапи, меѓутоа ноќери кои што би имаат оној тест дека се УВА и УВБ непропустливи. А тоа се врло на овие ноќери кои што ги имаме во сите сериозни оптики, во аптеките и така натаму. Дали можеби носењето на диоптриски очила со текот на времето може да предизвика одредено создавање на катаракта? Интересно прашање, Гоце, често ни го поставуваат и пациентите тоа, меѓутоа не постои директна корелација. Значи, носењето на диоптриски ноќери ниту ќе ја забрза појавата на катаракта, нити пак ќе ја успори. Едноставно носењето нема поврзаност. Не постои поврзаност. Носењето на ноќери нас не помаѓа да добиеме убава јасна слика, да имаме убав чист вид, што би се рекло. Постои ли одредена разлика помеѓу вродена катаракта или пак вродено перде и стекната преку текот на животот во оние повозрастни или ајде поискусни години? Како се забележува вродената катаракта кај еве кај дечињата? Да. Постои разлика со тоа што оваа катаракта која што се јавува кај дечињата, ја нарекуваме вродена катаракта или зависно од возраста некоја што нарекуваме детска или ювенилна катаракта. Тоа е катаракта која што најчесто е предизвикана од одредени промени кои што настануваат во текот на интраутериниот развој. Значи, последно во ние први 3 месеци, кога е бремена мајката, тој период на првите 3 месеци го нарекуваме период на органогенеза. Значи, тогаш се создаваат, се формираат органите во бебето, во ембрионот. Во тој период, доколку мајката, тој чест случај, се разболи, например, од руброла, морбили, некои вирусни вирусни инфекции, настинки. Често пати во тој период последица од таква вирусна инфекција се овие е појавата на катаракта. Постојат кај децата и многу други причини зашто се јавува во толку рана возраст или при самото раѓање, тоа обично се генетски аномалии, хромозомски аберации и така натаму, одредени наследни заболувања кои што се манифестираат кај децата во форма на катаракта. А што е со веќе стекнатото перде? Стекнатото перде е она што за кое што зборев, или старечко перде, кое што настанува со годините. Со годините. Меѓутоа, стекнато перде или ние го нарекуваме секундарна, или перде кое што може да настане до некоја друга причина, најчесто настанува како последица на повреди, било да се работи за тапа повреда, било да се работи за повреда каде што доаѓа до раскинување на структурите на окото, убодни рани, посекотини и така натаму, кои за жал, иако окото многу малку изложено на тие повреди, окото е многу заштитено, сместено во таа орбита, ги имаме капаците да го штитат, значи неговата анатомија, со оглед на неговата многу, многу важна функција е да биде и убаво сокриено и заштитено од повреди, меѓутоа, за жал, во овие секојдневни повреди, односно најчесто се работи за сообраќајни незгоди, во воени услови се работи за тешки воени повреди, окото исто така може да биде повредено и тоа често пати се случува при повреда на окото да се замати леќата и да дојде до појава на перде или катаракта, која ние го нарекуваме травматска катаракта. Меѓутоа, постојат и други причини кои може да предизвикаат катаракта. Диабетот, например. Да. Шеќерната болест. Дури ние таа катаракта нарекуваме диабетична катаракта. Е интересна заради тоа што промените во метаболизмот на шеќерот кај пациентот, кај диабетичарите, предизвикуваат одредени промени и во метаболизмот на окото, односно на леќата, и доаѓа до таа појава на таа катаракта, ја нарекуваме диабетична катаракта. Треба да знаат нашите гледачи дека секогаш лековите што ги земаат треба да бидат под контрола на лекар.
има една група на лекови кои што ги нарекуваме кортикостероиди, тоа се лекови кои што се исклучително важни во лекувањето на многу болести, системски предсервматични заболувања и така натаму, алергии и слично, меѓутоа нивната неконтролирана употреба, зборувам низ месеци и години, може да доведе исто така до појава на катаракта, која што нарекуваме катаракта предизвикана од кортикостероиди. Има еден многу специфичен изглед, дури и почетник офталмолог ја препознаен затоа што нејзината локација се наоѓа позади во леќата, зад капсулата и тоа е типично, многу специфично изгледа, така што е веднаш кога ќе видиме, знаеме и го прашуваме тој пациент дали вие ги користите овие лекови. Најчесто одговорот е да, така што постои секогаш поврзаност меѓу појавата на катаракти и некаква, да речам, злоупотреба на лекови. Меѓутоа, сепак, најголемиот број на катаракти кои што ги гледаме се катаракти, оние типични старечки кои што настануваат со текот на време. Предпоставувам дека е исклучително комплицирано, не знам, сложено, да се диагностицира, не знам, катаракта вродена кај мало дете, затоа што едноставно не можете баш можеби да воспоставите една добра комуникација, да се направи. Како оди таа тоа? Или пак, еве, совети до родителите, не знам, што би можеле да забележат кај нивното дете, нешто поразлично, што ете поврзано со видот? Таа катаракта, доколку е присутна веднаш по раѓањето, првото што може от родителите да забележат е дека детето не следи. Не ги следи нормално движењата, светлината, реакциите. Значи, едноставно ќе видат дека детето малку делува како збунето, односно не реагира на одредени, најчесто на светлосни дразби. Нели, ако пуштиме телевизор, нормално е детето да се сврти кон телевизорот, или ако му светеме, или ако го троптеме со играчка, значи, можем да приметиме дека детето едноставно не следи. Интересно е што катарактата кај деца може да биде на едно око, а некош и на двете очи. Доколку е на едно око, таа катаракта и потешко се открива, затоа што детето нормално функционира, едно око гледа и неговиот раст и развој е нормален. Меѓутоа, има многу често се случува кога ги фотографираме децата, нели, вообичаено, посебно вебињата сакаме да ги сликаме, со блиц кога се слика децата, доколку нема оној филтер за блиц, а и да има, може се случува, на сликата добиваме ние заачки очи, црвени очи. Тоа е рефлекс од позадината на окото. И тој црвен рефлекс, кој што ќе видиме на фотографии, знаат некои родителите да забележат, а дете во едно око има црвен рефлекс, друго нема. Или двете очи немаат таков рефлекс, а другите што се на сликата, да речеме, имаат такви црвени очи. И тоа значи дека оптичките медиуми не се проведени, односно, леќата пречи да дојде светлината до задниот дел на окото, тој е црвен, се одбива и се враќа и се добива тој црвен рефлекс. И тоа е еден многу едноставен значи, ако тест. Нема, ако се нема црвен рефлекс, тоа е сигнал дека може, се соочува, може би, со одредени проблеми. Меѓутоа, веројатно, се работи за некакво заматување. Всушност, и прегледот прв што го преме не е тежок. Затоа што детето е будно, ние земаме еден инструмент што се вика офталмоскоп, и со него го осветлуваме детето и го бараме да го добиеме тој црвен рефлекс од очите. Кога го осветлиме, тој црвен рефлекс ќе го добиеме на едното, на другото око, значи дека се е во ред. Дори така го запишуваме, постои уреден црвен рефлекс на двете очи. Доколку не го добиеме веќе тој црвен рефлекс, значи дека постои некое заматување, најчесто е тоа заматување на леќата, има постапка како го вршиме тој преглед, ставаме капки, ги шириме зениците. Некогаш, ако треба, дури со анестезија, мала, лесна, безбедна анестезија, кај децата го завршуваме прегледот да ја установиме точно диагнозата, па се договараме понатаму. Проширувањето на зеницата е многу важен момент за да се продре во заднината на окото. Се извинувам. Ставањето на капки за ширење на зеницата ни возможува низ поголем отвор или низ поголем простор, да ги видиме сите структури внатре во окото, да видиме убаво предниот дел и секогаш и кај возрастни, и кај деца,
ја шириме зеницата за да видиме како едноставно како изгледа забатувањето на леќа. Докторе, вие напетици се водичка, ние ќе ги покалиме да и гледачите да ни се јават, почитувани во очекуваме 30 76 677, доколку сакате да се вклучите во разговорот и доколку сакате да си поставите некое прашање, слободно да ни се јавите, ќе ви излеземе во пресрет и ќе ве вклучиме во програма. Инаку денеска за решенијата поврзани со катарактата, особено со мултифокалните леќи, зборуваме со доктор Златко Арнаудовски, очен хирург или офталмохирург и стружен соработник во Сестина офталмологија. Докторе, ајде малку еве споменав дека конкретно темата ние со мултифокални леќи, малку околу тие леќи, што е работата со нив? Последниве децении хирургијата, офталмохирургијата влега во еден нов период на рефрактивна хирургија, викам. Рефракција значи прекршување, односно сите аномалии кои што се повезани со прекршувањето на окото, како мани, да ги речеме, хиперметропија, миопија, астигматизам. Значи, кратковидост, далековидост и астигматизам, односно, народски речено, оној дел од оние стаклоцилиндрични што се носат, се користат за корекција на астигматизам. Тоа значи, опасно ли е? Не, тоа е сосема една нормална, вообичаена состојба. Ништо. Може да чувствувате малку поголем замор на очите, не знам, не, солзење. Се, не, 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 не. Малку не, не толку бистра слика, што? Не толку бистра слика, затоа тоа што роговицата ја прекршува светлината позади во макулата, не во една точка, туку во две точки, и тие се пододреден агол со ставањето тие цилиндрични стакла. Ние ги доведуваме тие две точки во една точка, стиката станува јасна, а ако не го коригираме тој астигматизам со цилиндрично стакло, пациентот секогаш има една лесно заматена слика. Што не е толку... Што, мислам, не е воопшто ништо страшно. Тоа е една... Се коригира со очила. Се коригира со очила, тоа е една највообичаена состојба, највообичаена диагноза кај нас. Да се вратам на таа хирургија и мултифокалните леќи. Денеска хирургијата оди во насока на решавање на сите аномалии на окото, значи со операцијата на катаракта и со вредувањето на одреден тип на леќа, ние да му овозможиме на пациентот да добие максимално јасна слика. Значи, ние да ги решиме со операцијата на катаракта, а некогаш и многу почесто и се почесто денеска со операција на леќа која што не е заматена. Значи, ја викаме clear lens екстракција или екстракција на чиста леќа. Ние вредуваме леќа со кое што ги решаваме сите аномалии во окото на пациентот. Било да постои кратковидост, да носи минус ноќек, било да носи плюс ноќек или носи цилиндрични стакла, сите тие аномалии ние можеме пред операцијата многу прецизно да ги пресметаме и да вградиме леќа со кое што пациентот нема да има потреба веќе да носи ноќек. Ке гледа добро надалеку, ќе гледа добро на средно растење и ќе гледа одлично на близу. После 40-та, 45-та година, кај секој од нас настанува еден процес на старење на леќата, кој што вика старечка пресбиопија. Значи, она е типично во одредена возраст, ке почнеме да оддалечуваме, да го видам убалсатов или мобилниот да го видам или да прочитам, и тоа е тој губиток на способноста на акомодација на окото за гледање на близите. Нашето око има различни диопти кога гледа далеко и кога гледа блиско. Кога гледа блиско, нашето око се напрега, ако леќата изгледа вака, ќе се затегнат усвит и леќата ќе добие диоптер од плюс 3-4 диоптри и ние читаме добро. Додека сме млади, тоа е рефлекс кој што перфектно функционира, меѓутоа со годините сите тие структури малку ќе се заморат, ја губат својата еластичност и нас ни требаат оние научари за читање кои обично ги носат пациентите овде на врвот на носот и почнуваат тој диоптер со годините почнува полека расте, расте и стига до некој плюс 3-4 диоптри, така на. Е сега, со овие мултифокални леќи, ние сме во можност да го решиме и тој проблем на носење ноќери на близина. Значи, со мултифокалните леќи пациентот нема да носи ноќери нити за далеко, нити за близко. Леќата се вредува внатре во окото. Многу често прашање од пациентите, а таа се вади или се менува, ги мешаат со контактните леќи. Да. Значи, тоа е леќа што става внатре во окото, нема нити да нема одржување, да речем, таа е на своето собствено природно место,
пациентот е многу комотен и тоа се исклучително функционални леки. Функционирате како да немате ништо во окото. Функционирате како да немате ништо во окото, да. Гледате перфектно и блиско и далеко, не носите ноќе, работите нормално на компјутер, разговараме со гоце во емисијата, Алфа телевизија, гледаме далеко, возиме автомобил и тоа е навистина една многу, многу комотна позиција за пациентите. Уште еден тип на леќи се тие кои што, во кои што имаат, ние ги викаме, вторични леќи, со кои што се решава и таа компонента на астигматизам, односно на цилиндар. Овие леќи се нешто навистина еден револуционерен отскок од онаа хирургија пред 20-30 години. Јас кога почнував да работам, сум работел една класична операција кога ќе се извадеше природната леќа, да. Не се вредуваше друга леќа, туку се носеа на очигледно многу дебели, од 10 диоптер, да, така. Од 10 диоптер точно, кои што навистина непријатно изгледа. Такви. Да. Значи, таков бил периодот, да, едноставно, тоа беше така бил начинот на така се решаваше таа, да. Тој проблем. Меѓутоа тие ноќи беа многу непријатни, незгодни со пациенти кои ќе разговарат и ќе кажат дека тие се изобличуваат сликата, одеднаш влегуваат ликовите од страна, имаат некои несакани феномени, тешки за носење, кои што се апсолутно сосема непостоечки кај овие леќи денес. Ке се вратиме, ајде повторно, да. И на новиот метод. Би сакал да вклучиме и некои од гледачите, веќе имаме и некои на линија. Добар ден! Добар ден, дали се слушаме? Добро, може да го вклучиме другата телефонска линија, доколку имаме на таа линија некој. Добар ден. Имаме сигнал дека имаме некој на линија, па би сакал еве да не го трошиме времето. Добар ден. Добро. Обидете се повторно да ни се јавите, а ние ќе го продолжиме разговорот онаму каде што застанавме во делот на мултифокалните леќи. Да. И тоа е една одлична, не знам, замена за мултифокални очила. Отприлика... Може така да направиме споредба? Да, можеме да направиме една споредба. Отприлика сличен е механизмот на действување, да речем, механизмот на прекршување на светлината. Денеска технолошки гледно постојат и некои различни типови, некои на тие мултифокални леќи. Меѓутоа, во принцип, начинот на решавање на проблемот е тој што со одредено прекршување на светлината низ различни концентрични кругови се усмерува енергијата во еден или друг фокус од леќата, така што добро гледаме на сите дистанции. Постои ли одреден временски период, не знам до кога не функционира, туку до кога треба некој да се направи одредена промена на мултифокална леќа или таа или не трпи никакви промени, корекции, не знам. Да. Таа леќа се вредува еднаш. Всушност и секоја леќа се вредува еднаш и затоа е многу битно таа леќа прецизно да се измери. Ние викаме правиме персонализирани леќи. Таа леќа се прави само за еден пациент. Се прават мерења, имаме едно многу карактеристично мерење што се вика пентакам или корнеална топографија, кое е како фингерпринт, како отисок на секој пациент, така што таа е посебна за секој наш пациент кој што има катаракта. Тие мерења се префрлат во други апарати, се прави едно испитување кое што се вика IOL Master го викаме, ние значи се прави исклучително прецизно мерење на сите параметри на окото, роговицата, внатре леќата и така натаму и добиваме леќа која што е направена за одреден персонализирана и индивидуална за еден пациент. За еден пациент. Таа леќа кој ќе се вради нема потреба веќе да се менува затоа што во таа леќа ние ги пресметуваме сите оние потреби кои што пациентот во однос на видот би ги имал до крајот на, да речам, на животот. Да. Да. Значи, таа леќа треба да ги покрива неговите потреби, неговата за понатаму, и промени во диоптријата, во текот на целиот негов живот. И таа леќа не се вади, не се менува, затоа што да тоа си... мерење е, да речам, совршено направено и да ги задоволи сите негови потреби. Одиме со гледачите. Добар ден. Добар ден, дали се слушаме? Да. Ајде, повелете. Имам поздрав до докторот, поздрав до сите на Телма телевизија. Благодариме. Прашање до докторот
Пред 3 години сум оперирана од катаракта на десното око, а пред една година на левото око, со класична операција на левото око и со ревизија. Установено ми е дека имам ендотхелиопатија некоја. И сега на двете очи коронки се кинат и со замаглено 3 години сум со лекарства, со капки. Дали сте уште на линија? Добро, веројатно не се исклучи доктор Рудов. Да, може да одговориме на прашањето. Токму тоа е и еден дел од оние диагностички процедури кои што ги спроведуваме пред да почнеме операцијата. Значи, да се расшират зениците, убаво да се види очното дно, да се направи преглед на очниот притисок и да се направи добар преглед на роговицата. Оно што кај пациентката се случило е да од внатрешната страна на нашата роговица постои еден слој на клетки кои што ние ги викаме ендотелни клетки. Да не ги замараме гледачите, тоа е еден слој на клетки од внатрешната страна на роговицата, значи кој што, преку кој што се одвива целиот метаболизам на и односно исхрана на роговицата и на тој преден дел, преден сегмент од окото. Тие клетки се со еден ограничен, да речем, број во текот на животот и нивниот број со старењето се намалува, а се исклучително важни затоа што целата исхрана се одвива преку нив. Постојат одредени заболувања или кај одредени пациенти, тој број на ендотелни клетки е намален, така што тоа ние треба да го видиме пред операција, постои со микроскоп, се мери, односно се пресметува бројот на тие клетки, кои што се за секоја возраст во одредени граници. Доколку тој број на клетки е помал, значи веќе имаме една состојба која е доста ризична и треба да ја предвидиме, се вика ендотелна дистрофија и кај овие пациенти треба операцијата многу внимателно да ја направиме, затоа што и самата операција на еден начин е стрес на тие клетки, значи да спремиме операцијата да се направи многу рационално или ние викаме минимум инвазивно, за да тие клетки ги сочувам и да биде ефектот од операцијата добар. За жал се случува да имаме катракта која што мораме да отстраниме, колку и да сака хирургот, а секој хирург, секој доктор сака да му помогне на пациентот, да не сме во состојба да го предвидиме текот како понатаму ќе се опробуваат тие клетки и тогаш доаѓа до нивно заматување, видот не е добар, пациентот станува наш хроничен пациент, меѓутоа и за тоа постои одредено решение секако, така што и препорачувам на пациентката доколку сака да дојде кај нас на преглед во системна офталмологија, да ги направиме сите испитувања што се потребни, па ќе поразговараме што би било понатамошното решение. Добро, одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до докторот и до вас. Благодарам. Јас имам едно малку по-специфично прашање до докторот. Се работи за лице со посебни потреби и пречкиво развојот. На едното око има катаракта. Дали може нешто кај него да се направи? Ние бевме на преглед во Сина и таму ни кажа дека има катаракта. Е, сега да со едното око не гледам, мислам има перде и сакам да знам дали може да се направи нешто. Да. Добро. Да, да. Благодарим. Значи, секако дека може да се направи нешто, односно дека може да се направи операција. Операциите кај лица со посебни потреби ние ги правиме со најчесто со обшта анестезија, така што доколку не постои некаква пречка во смисол од страна на нашите анестезиолози, операцијата може да се направи. Операцијата на катаракта ќе биде и секако успешна, меѓутоа е потребен еден прелет, едно мислење од нашите анестезиолози во однос на тој делот интервенцијата. Секако тоа и нашите колеги предпоставувам дека во Систина ви го предочиле. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добро. Ние ќе продолжиме понатаму. Многу е важно да го напоменеме фактот, односно уште еднаш да потенцираме во делот на мултифокалните леќи. Нивното функционирање
начинот како се извршува целосната интервенција и како се воспоставува и како функционира. Значи, најпрвен пред се, предпоставувам дека се врши разговор со пациентот, односно со индивидуата која има потреба од користење на едни вакви леќи, затоа што и медицината и офталмологијата оди напред во својот развој, нели, еволутивен пат, како се вели. Така. Па, ова е еден од најеволутивните нешта? Кога дојде пациентот на преглед, се поминува и една стандардизирана постапка на диагностицирање на состојбата на окото, затоа што она што е многу важно за секој пациент и за секој лекар е да предвидиме што ќе добиеме со операцијата, односно на пациентот да му кажеме дека операцијата може да се направи со ваква леќа или таква леќа и ефектот, односно резултатот од операцијата ќе биде тој. Многу е важно при окото да е здраво. Што значи здраво? Да нема очен притисок, да нема промени на очното дно. Се корегира ли очниот притисок? Да, се корегира. Очниот притисок е една, односно глаукомот е една болест која што денеска современата офталмологија третира многу едноставно со терапија, со капки. Имаме одлични препарати со кои што притисокот го поистоветува очниот притисок со глаукомот, меѓутоа не е исто. Меѓутоа не е битно, значите гледачи, глаукомот, односно очниот притисок, може да се нормализира и тога се прави операцијата на катаракта без никаков проблем. Оно што е важно е да ние на пациентот му кажеме пред операција што ќе добиеме со операцијата за да биде пациентот задоволен. Често пати во тој преглед кој го правиме со широка зеница, правиме снимање на очното дно, правиме снимање кое што се вика оптичка кохерентна томографија, ОЦТ го викаме популарно. Гледаме тој како една магнетна резонанца во 20-тина слоеви на внатрешниот дел на окото, каде што ја гледаме точката на јасен вид, нервот, и кој ние со тој преглед ќе установиме дека не постојат промени, дека окото е здраво, тогаш на пациентот му кажуваме да, е сега може да правиме операција. Вашиот избор на леќа ќе биде дали сакате обична или монофокална леќа или мултифокална леќа, со која што добро ќе се гледате на сите дистанции. Што е со монофокалната леќа? Монофокалната леќа значи предности и недостатоци. Да. Монофокална леќа значи леќа со еден фокус. Во принцип тоа се леќи со кои што се гледа добро надалеку. А за близина треба мал корекција со некој мал диоптер на очари и пациентот ќе функционира исто така нормално. Откако ќе дојдеме, кога ќе поминеме сите тие диагностички процедури, доаѓаме до заклучок дека сега можеме да направиме операцијата и ќе добиеме тоа. Често пати може да се случи да постојат и промени. Промени во точката на јасен вид, кои што често се присутни кај возрастни луѓе, во смисла да одредени дегенеративни промени, кои ги нарекуваме сенилна макуларна дегенерација, ни оневозможат да добиеме онаа слика што ја сакаме. Меѓутоа, секако пациентот ќе добие многу повеќе кога ќе се оперира, и тоа сме должни да му го предочиме на пациентот пред операцијата, за да знаеме што е исходот. Може да постојат промени кај диабетичарите, многу често постојат тие промени на разни крварења во окото, мембрани промени. Тоа е внатре во внатрешниот дел на окото. Кога ќе тренеме катарактата, ние ги гледаме тие промени многу појасно и многу е важно да се оперира катарактата кај тие пациенти порано, за да се следат добро промените кои што настануваат во диабетот, затоа што пак тие промени многу лесно денеска можеме да ги превенираме и да го заштитиме од окото од појава на компликации, како што се крварења, појава на мембрани, тракции, одлепување на мрежницата и така натаму. Значи, отстранувајќи го предето, ние го гледаме убаво окото внатре, даваме денеска многу современа терапија, даваме одредени инекции во окото, со кои што сите тие промени не само што се спречуваат, туку и се повлекуваат. Правиме ласерска терапија, го заштитуваме окото и така натаму и така натаму. Да, ајде да видиме сега дали имаме некој на линија, дали може да воспоставиме врска. Добар ден. Добар ден. Повелете. Дали јас сум на линија? Вие сте, да, повелете. Поздрав до докторот, до Телма телевизија. Поздрав исто. Имам едно прашање до докторот. Оперирана сум од катаракта на 48 годишна возраст пред 30 години. Дали може сега да ми се вградат овие мултифокални леќи? А носам контактни
Меѓу време и на очар. Добро. Тоа е моето прашање. Да. Благодарам. Интересно прашање, точно како што разговаравме пред 20 на 30 години, повеќе таа операција се правеше така што се вадеше леќата и се правеше корекција на видот со наочари, а често пати можистата корекција се направи со ставање на контактни леќи. Би сакал пациентката да дојде, да биде наша пациентка во систина офталмологија, може да се вгради леќа, меѓутоа треба да се направи убав преглед, меѓутоа може да се вради интраокуларна леќа, внатре да се стави леќа во окото, дали ќе биде монофокална, дали ќе биде мултифокална, зависи од, ќе видиме со прегледот што ќе е, каква ќе е состојбата на окото и на тој преден дел на окото, меѓутоа секако може да се реши, проблемот ќе им биде драго да дојде и да ѝ помогнеме. Супер. Дали имаме друг гледач на линија? Добар ден. Добар ден. Повелете. Вака, да го прашам докторот нешто. Кога ги губиме очните зави и кога имаме повреди на очните капаци од позади на главата, од повреди, било како нанесени, дали случајни, било како, дали тие повреди се залечуваат? Јас мислам дека не, зашто кога ги носиме наочари или леки, имаме мачнини во желудникот. И кога, ако ги имаме тие леки, јас мислам, мачнините не ни дават да спиеме. Тоа е истражено, сум гледал на компјутер и затоа не сакам да вградувам. Значи, мора да клиентот помалку да ги носи на очарите и нема тие мачнини, за да може да спие. Помалку да ги потребува. За какви мачнини изборувате? Мачнини, зашто не се привикнуваат на тие повреди, очите. Докторот малку по-добро да објасни за тие повреди и гените кога некои немаат од повреди ништо, губаат видот. Сега ќе му објаснам. Го губаат видот, губејќи ги сперматозоидите во своите тела, кои раѓаат, кои ги испрлаат сперматозоидите. И така наслабува телот и очите. Исто така, докторот нека објасни малку по-добро, ако не е запознаен со човечката структура. Добро, ви благодарам. Може да објасни. Ви благодарам за јавувањето. Леќата која што се вградува во окото, тоа е често прашање и од други пациенти. Е интересно затоа што леќата се вградува вештачката леќа, која е направена од еден интересен акрилатен материјал, кој што е неутрален и биокомпатибилен. Значи, биокомпатибилен значи дека нашето ткиво, односно нашето око, добро ја поднесува леќата. Пациентите се заинтересирани, често поставуваат прашање дали окото ќе отвори леќата. Дали организмот едноставно ќе го прими тоа страно тело? Да, едноставно речено. Не постои отврлање на вредената леќа заради тоа што леќата се вредува на истото место каде што е нашата природна леќа. Нашата природна леќа има една особина да биде прозрачна. Таа е прозрачна или провидна за да спредува светлината. Тоа е еволуција. За да биде провидна, во неа нема крвни садови. Доколку има крвни садови, таа нема да биде провидна. Значи, леќата е дел од окото кој што нема крвни садови и е провиден, а вештачката леќа ние ставаме на местото на нашата природна леќа, која што ќе исчистиме и ќе ставиме на истото место. Ако леќата е бескрвна, тогаш имуниот одговор е нула или не постои. И затоа и леќата која ставиме на истото место, затоа што таа нема доприс со крвта наша, не постојат крвни садови, не постои имун одговор, не постои отфрлање и не постои реакција на некакво страно тело. И затоа ние велиме дека интраокуларните леќи се извонредно биокомпатибилни, не се отфрлаат и пациентите се страшно безбедни заради тоа што таа леќа е доживотна. И се останува да си функционира. Дали вреди да зборуваме за мачнините, кои спомена, мислам дека тоа тотално не поврзано. Операцијата на катаракта се смета за една најлогична операција во медицината. Точно да ви причини што ги кажа. Добар ден за следниот гледач. Добар ден. Ден, ве молам, дали сум во програма? Повелете, во програма сте. Поздрав до докторот и до водител. Поздрав исто. Сакам да поставам едно прашање, може и две прашања. Пред два месеца
отидов да земам научари за читање, пошто читав со плюс еден, сметав дека ми е слабо тоа да дојде опер. И лекарката ми рече дека треба подетално испитување, бидејќи се сомнева на катаракта, почеток на едното око, на левото повеќе, на десното помалку. Меѓутоа, после ме испрати на снимање ОКТ, после ме испрати на снимање со флуоресцентна ангиографија. Добро. И ми открија сенилна макуларна дегенерација. Добро. Кој е вашето конкретно прашање? Конкретно прашање е дали таа сенилна макуларна дегенерација, која што ми објасни дека се е поврзана со возраста, имам 71 година. Добро. Дали може да се лечи на друг начин, освен со некои посебни инекции кои што таа ми ги предочи, кои се ставаат директно во око? Добро. Кои што јас сега не прифатив да ги примам. И примам антиоксиданци, витамини, капки катарак, неванак капки. Добро, бидејќи немаме многу време, може да оставиме доктора да ни одговори. Ова терапија може да се запре тој процес на дегенерација. Благодарам. Начнавме една тема многу интересна. Сенилната макуларна дегенерација е често заболување, како што кажува самето име, поодредена по напредната возраст. Не постои начин таа да се излечи, меѓутоа, како таа исто така процес на старење, меѓутоа и препорачувам на пациентката да се да прифати терапијата што ја предложиле. Тоа се тие инекции кои што ги ставаме во окото, анти-ВГФ терапија се вика таа. Таа е исклучително ефикасна терапија, имаме различни инекции кои што ги даваме. Малце звучи страшно, нели, инекции во окото, меѓутоа, верувајте, тоа е една исклучително безбедна и безболна интервенција. Тоа се специјални, многу тенки игли, со кои што многу безбедно се става тие инекции, а ефектот од инекциите е навистина извонреден. Ги даваме в нашата клиника секојдневно, пациентите се многу задоволни и препорачувам покрај таа терапија што ја прима со антиоксиданси, препарати со зеаксантин, со одредени пигменти, дека таа терапија треба да продолжи. Меѓутоа, она што денеска е избор на лекување на таа макуларна дегенерација се овие инекции кои што ги ставаме во окото. Да прашам само дали имаме друг гледач, тоа веројатно ќе биде и последниот за денеска. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до мојот најомилен доктор, офталмолог. Поздрав и до водителот. Благодарам. Би сакала едно прашање да поставам на докторот, да речем колега на некој начин. Имам катаракта на двете очи, на едното поизразена, на другото и вака и така. Од објективни, малку и субјективни причини, не сум ги оперирала. Имам намера, меѓутоа некако тешко оди да се оствари. Али сакам да прашам. Јас пред една година носев мултифокални наочари. Значи минус, за блиско беше минус 3, а за далеко минус 1,5. Меѓутоа, како напредуваше пердето веројатно, а и некоја или само корекција, не знам, гледам, можам блиско дури без наочари да читам, макар да не многу, многу јасно. А за далеко исто така гледам, меѓутоа така некако матно ме интересира за да се оперирам. Како ќе се одреди диоптерот? Каков диоптер кога јас со левото око многу слабо гледам, веќе ми е доста напредната фаза. Е, па тоа е работа на очните хирурзи? Ти објасни. Очните хирурзи. Па јас сум љубопитна и сакам да ми каже колегата како ќе ми го реши проблемот да, да. Каков диоптер ќе ми става, каква леќа со каков диоптер? Се разбира. Ви благодарам за јавањето, ајде да го оставиме доктор Златко Арнудовски да ни одговори. Многу, многу интересно, многу прашање, често ми го објаснуваме на пациенти. Леќата, мерењето на леќата индивидуално за секој пациент е различно кај секој пациент. Тоа што е типично кај пациентката и зашто веројатно влечка операцијата е затоа што во текот на зреењето на катарактата леќата малку бубри и прави мала кратковидост. И тоа што пациентите кажат, еј, шубо почнав на блиску добро да гледам.
и сретни се, као сметат се подмладили. Не, тоа веќе катарактата почнува да се развива и почнува во еден период да гледаат подобро на близко, меѓутоа понатаму и тој вид се, се губи. Мерењето на леќата, да ја објаснам на пациентката. Мериме еден оптички начин, еден ултразвучен начин на мерење на леќата. Тие се извонредно прецизни методи на лечи на мерење, така што со ултразвук или оптички, со еден апарат што се вика UL Master, ја мериме должината на окото, ги мериме сите структури внатре на окото, ја мериме роговицата, незините меридијани, и тоа е една посебна наука во оптиката која се нарекува определување на јачината на диоптерот на окото, по разни формули, денеска многу прецизни, да речам совршено прецизни формули, се пресметува јачината на леќата која што треба да се вгради. Супер, баш така, убаво објаснување. Тоа е едната метода е со помош на ултразвук, а другата метода е оптички со која што е нешто по, се смета понапредна, попрецизна, меѓутоа ние најчесто ги споредуваме двете. И постојат најразлични формули за различни должини на окото, кои што исто така ги споредуваме, за да дојдеме до леќата која што ќе биде најточно, односно најпрецизна. Докторе, дали ги препорачувате капките кои, не знам, сега да не споменуваме фирми, меѓутоа оние кои што се едноставно за плакнење на очите, за прочистување, да, или за освежување, не знам, дали навистина имаат една таква улога и функција, и обично е на колка временски период, кои луѓе би требало да ги користат, не знам, зависно од нивната дејност, не знам, еве, под рефлектори, да, надвор изложени на надворешни влијанија, прашина, да, градежни работници. Тоа е една голема група, ние на капки ги нарекуваме вештачки солзи. Имаме најразлични препарати денеска во Македонија, во нашите аптеки, 20-30 може би препарати. Ги препорачуваме точно. Тие се препарати кои што се безопасни, едноставно ќе го навлажнат окото, ќе го исплакнат, ќе се почувствувате посвежо, посебно, како што рече Гоце, за луѓе чија што професија е врзана во затворен простор, климатизиран простор, со вештачко светло или пак изложеност на надворешни влијанија, ветар, топлина, студ, ексцесивно сонце и така натаму. Тие се убави препарати, безопасни се, можат да се користат многу долго време и се пријатни. Да. Што препорачувате или па која е вашата порака еве за крај во делот и на мултифокалните леќи, меѓутоа и за да се обидеме максимално барем што е до нас како индивидуи да си го слушуваме видот, да внимаваме на очите и не знам, да затоа што како што ние ги познаваме самите себе си, никој не може, па дури ни доктор. Точно. Она што е идејата на вие на гостување мои на моите колеги, точно тоа да го наметнеме ова мислење, ова можност за решавање на проблемот на катаракта со тие мултифокални леќи. Значи, едноставно да знаат пациентите дека постои многу убаво решение кое што е многу функционално и многу комотно за нив. Значи, се вредуваат леќи со кои што пациентот веќе не носи ноќек. Од друга страна, како и за сите заболувања, превенцијата, односно еден нормален начин на живење со физичка активност, со правилна исхрана, се она што ни допринесува да живееме здраво, да бидеме едноставно функционални, да се редуваме. Супер! Денеска за решението поврзано со катарактата, особено со мултифокалните леќи, зборувавме со секогаш одличниот, реномиран и фантастичен во неговите одговори доктор Златко Арнудовски, очен хирург или офталмохирург и стручен директор во Систина офталмологија. Искрена благодарност! Фала многу. Беше задоволство, да. Секогаш ми е задоволство за ваша емисија да бидам. Да. Ова нека биде една убава препорака или апел до нашите гледачи, пред се да им се заблагодариме за вниманието со кое не следеа, но и да упатиме еден голем апел за да внимаваат на својот вид, да ги негуваат, што се вели, своите очи и кога ќе забележат одредени проблеми во нивната бистра слика или јасен вид, секогаш да се обратат во кај офталмолог, може и секако во Систина офталмологија. Внимавајте на вашиот вид и чувајте си ги очите, затоа што тие се навистина нешто и наскај поцено кое воопшто и поседуваме.